Ѓоко Јовиќ задоволен од промоцијата на неговиот најнов албум, кој е насловен Корени. Тој најавува снимање на два видеозаписи за две песни од новиот албум. Неодамна Ѓоко Јовиќ, како едно од звучните имиња на македонската музичка естрада, ја имаше својата нова промоција на најновиот албум, кој е насловен Корени. Како што појаснува самиот, Ѓоко, станува збор за нов поп албум во кој има девет композиции. Осум композиции на Лазар и една Цветковски, една композиција на Миле и Марина. Навистина сум презадоволен од самата промоција. Исто така беше промоцијата во ресторан Дион. Тоа е покрај ке, еден прекрасен ресторан, и промоцијата се одвиваше во најдобар ред, иако пред промоцијата имаше малку стресни ситуации кои што струјата малку исклучуваше, не знам до што беше проблемот, но откако почнавме со промоцијата, све исчезна, све си беше како што треба. Да. Имено, Ѓоко Јовиќ е познат и по неколкуте кавер песни, но и печалбарската песна Туги на пуста далечина, за која во соработка со ИМ продукција изработи видеозапис, а по која веднаш следуваше и покана за негова австралиска турнеја. Впечатоците од таа австралиска турнеја на Ѓоко сѐ уште се тазе и најавува нова турнеја за следната година пред нашинците во оваа далечна земја. Да, се најавува нова турнеја, февруари и март сме повторно во Австралија, а изминатите, да, последните 4 години, секоја година сме Австралија, да ги поздравиме нашинците во Австралија, да им посакаме многу здравје, многу среќа и се гледаме февруари, март. Повторно во Австралија си поминуваме навистина со нашинците таму прекрасно, еден убав, топол народ кој што убаво и топло не пречекува таму секогаш. Како што потенцираше Ѓоко, веќе 4 години редоследно е на турнеја во далечната Австралија. За периодов кој следи најавува и снимање на нови видеопесни за некои од неговите песни кои се најдоа на новиот албум. Туги на пуста далечина, одабрано пред месечина, оставам дробни дечиња мои, чувај ги мила ко очите свои. Туги на пуста далечина, одабрано пред месечина,